Благодарам, претседателе, почитувани колеги советници. Оваа предлог иницијатива се однесува на начинот на распределување на средства од буџетот на општина Гевгелија до спортските субјекти, работа што се прави секоја година. Законскиот основ за ова е во Законот за спортот, и тоа конкретно член 22а, ставовите 2 и 3, кои викаат дека за остварување на општинските надлежности во спортот, советите на општините донесуваат програми на предлог на Комисијата за спорт при Совет на општините, односно на општинските спортски сојузи. И дека за распределба на тие средства, советите на општините носат правилник за начинот на распределба на средствата до субјектите корисници. Во превод, согласно Законот за спортот, прво мора да се изготви и усвои правилник за распределба на средствата, потоа при наредното доделување на средства, кое што го правиме секоја година, Комисијата на Советот за спорт во соработка со општинските спортски сојузи треба да изготви програма и на крај таа програма да ја усвоиме тука на Совет. Со други зборови, главен збор во распределбата на средствата за корисниците од областа на спортот имаат Советот и во нашиот случај Комисијата за образование, култура и спорт на Советот. Сегашната пракса е обратна. Сега главен збор во составувањето на програмата за доделување на средства за корисниците од областа на спортот има градоначалникот, а тоа обично е и пресудно на крај, оти можности за некои големи промени потоа на таа програма нема. И ова отвара неколку проблеми. Прво, ова е противзаконска пракса. Второ, ова е мешање на институција градоначалник во надлежноста на Советот. Трето, средствата се делат арбитрерно, без утврден принцип врз основа на тоа кои спортови ќе имаат приоритет и кои резултати се очекуваат да се постигнат со дадените средства. И затоа нас ни фалат, тоа е една од причини зошто ни фалат и успеси. Сега единствен принцип е да се даде на сите клубови, за сите да бидат среќни, а штом се дава на сите, се дава на сите помалку и тоа прави контраефект. На крај никој не е задоволен, дури има и чудни ситуации кога клубови кои се бават со исти спортови и кои имаат, ако не исти, идентични резултати, добиваат различни средства, што уште толку го зголемува незадоволството. Изготвувањето на еден добар правилник ќе ги исправи сите овие работи и затоа јавно тука од говорница ја повикувам и Комисијата за образование, култура и спорт да се вклучи во процесот. А и не само они, во овој совет има и бивши активни спортисти, ги повикувам и они да се вклучат, да дадат придонес и дополнително да ги вклучиме и спортските работници. Затоа предлагам да го изгласаме овој заклучок. Благодарам.